Здраво, здраво. Еве не во последната емисија од серијата за млади и вие со нас. Во текот на минатата година снимивме 7 емисии кои за тема имаа поедини проблеми од животот на младите луѓе. Во склопот на емисијата учествуваа повеќе млади луѓе, околу 30 композиции на млади македонски автори кои во главном ги пеа дебитанти. Повикавме повеќе пејачи, дебитанти во нашата емисија, кои после учествуваат во емисијата и вие со нас, настапија на повеќе фестивали во нашата земја. Ке разговараме за успесите и неуспесите на емисијата и вие со нас. Светанка Ласкова и Верица Ристевска беа дебитанти во нашата емисија, а потоа за чекорија на југословенската естрада. Многу храбро. Кажете ми, Цеденка, дали наша емисија ви помогна малку во вашиот успех? Секако, јас за прв пат на телевизија настапи во вашата емисија и тоа многу ми помогна за мојата афирмација, бидејќи минатата година на Скопскиот фестивал настапив како дебитант, ова година по втор пат, а секако ми се потребни тие снимања и тие појавувања на телевизија за публиката подобро да не запознае. Вие, Верице, шо ке ни кажете од вашето искуство со емисијава и вие со нас? Па, исто, сам се појавив прв пат на и вие со нас и тоа многу ми помогна да учествувам на фестивалот 74, а исто и година вас се појавувам по втор пат. Прв пат со ти, лака љубов, некој трепти од мојот глас. Една нежност место грубо, како дете старим ја. Доцна се, се ќе биде само еден спомен драг.
Mirjana Tasevska i Jelena Velinova, beja debitanti vo нашава емисија, ти учествува двете и на фестивалот на младите во Суботица. За прв пат настапи во Суботица оваа година, потоа ме викнаа во Белград, во Маленската емисија што да се прави, а потоа во исто така Маленска емисија на телевизија Скопје и вие со нас. Сме се нашле многу доцна, сме се нашле како птици, што во страстен лет чуде, крила свој изгубиле, птици без крила. Сме се нашле многу доцна, се средат и две души изгорени, нови да најдат свои души изгорени. Кај нема сирија за љубов нова, да те љубам срце немам сега, каде? Дебитанството беше, мислам, тука, во оваа емисија. Во нашата емисија и еден од оние луѓе самиот ќе ни каже дали е исклучок или правило да и младите таленти од внатрешноста се појавуваат и имаат можност да дојдат до израз во нашата емисија. Повели Никола. А јас мислам дека на вистина сум исклучок, бидејќи да земам само еден пример, јас сум од Куманово, таму живеам. Кај нас во Куманово има доста добри таленти, доста млади деца кои пеат, свират. Но гледам дека тие во оваа емисија или во некои други емисија уште не се застапени. Додека за другите, што да кажам, ако биде некоја емисија, се знае, мислам се знае кој ќе настапува. Мислиш дека младите од Скопје имаат повеќе можности? Јас мислам дека младите од Скопје имаат повеќе можности, бидејќи тие се стално во радио или доаѓаат, или до телевизија доаѓаат. Додека овие од надвешноста
не можат радија стално во Скопје да се гледаат со тие луѓе кои треба да им помогнат и така. Плачи, драга, плачи. Сите сни. Плачи, драга, плачи, утре. Плачи, утре. Дай ми на сме, дай ми ти. Дай, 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 дай ми на сме. Плачи, утре, плачи, мила. Ако се унат сите сни. Атанас Парушев, вие дебитиравте во нашата емисија. Кажете ми што представува музиката за вас? Музиката за мене представува хоби,